Во деновите 13 и 14 мај, екипа на Центарот за јавно здравје ќе спроведе превентивно теристичко дезинсекционо третирање од земја за заштита од комарците. Запрашувањето ќе се врши во периодот од 20 до 3 часот со апаратура за УЛВ ладно запрашување, поставена на пикап возило. Со оглед на тоа дека активностите се изведуваат во вечерните часови, на возилото со апаратурата за дезинсекција ќе му претходи друго возило означено со ротационо светло. Прскањето се спроведува согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, препораките на Владата на Република Македонија и Министерството за здравство за спроведување на превентивна теристичка дезинсекција на територијата на општина Кочани. Ќе се врши околу 9 навечер до кај некаде 3 наутро. Така да пожелно е, ако го слушнат возилото, да, нели, ги затворат прозорците и евентуално, ако се наоѓат на отворен простор, да се поместат од третирањето на, односно од облакот на самото возило. Се работи со обични возила кои имаат своји атомизери, односно распрскувачи. Во првата фаза ќе бидат опфатени 300 хектари на повеќе локации, и тоа градското подрачје на град Кочани и селата Тркање, Горни и Долни Подлог, Грдовци, Прибачево и Оризари. Третирањето се изведува со препаратот Аквакотрин со активна субстанца делтаметрин, широкопојасен инсектицид за третирање комарци, одобрен од Бирото за лекови. Во случај на појава на неповолни временски услови, ветер или дожд, дезинсекцијата ќе биде одложена за следниот поволен ден.